Да кажеме дека, за разлика уназад неколку години, зелката, пролетна, зборуваме за неа, бидејќи и оваа година најголемиот број на површините се засадени со пролетна зелка, па дури за разлика од минатата година, некаде 30 до 40%, оваа година оваа култура е застапена повеќе. Меѓутоа е застапена повеќе, можеби има дел од земјоделците што ја засадија, да речеме, бидејќи, пак ќе повториме, имаше добра цена минатата година. Меѓутоа тоа го прават нашите земјоделски најмногу пред се затоа што производството на зелка има една од најниските цени на чинење на производство во градинарските култури, а во вториот циклус, во наредниот циклус, ќе бидеме сведоци дека сите тие површини, барем во најголемиот процент, ќе бидат засадени со индустриска пиперка, култура која што, мораме пак да потенцираме, не бара толку трошкови, како да речеме останатите градинарски култури кои што имаат повисоки цени на производство, тука пред се доаѓа доматот, краставицата, така да мислам ќе бидеме сведоци дека и оваа година овие две култури ќе доминираат на површините во Струмичкиот регион.